Добро утро, луѓе, добро дојдовте во новиот влогмас. Сега тргаме на факултет. Имаме час од сабајле. Косата каква ми е? Добро. Кој некој букс да не мало не е испукано уште. Така да, имаше 58 минути за снимање, треба да го префрла, избриша другиот влог. Така да. Луѓе, јас си дојдов, да ви кажам право, завршив на факултет. Еден сат имав часот, отприлика. Така да, сега да јадам. И се уморив, Паскале. Да јада и ќе направиме, ќе го измонтираме влогот од вчера. После во 12 сум договорен за на кафе. Главата ме боли, да ви кажам право. Луѓе, јас сега ќе одам на кафе. Врата ми рокат, искрено да ви кажам право, многу ме болит. Најверојатно е за кафе. Така да, ќе видиме што ќе направиме сега. Да појме на кафе, валјда ќе ми помине. Седнав да го монтирам влогот, ама не може, искрено, многу ми боли главата. Сега одиме ваму, па ќе се видиме после. Абе, луѓе, ја малце подранив ваму, па реков, ајде да не чека подолго време. Прошетав малце, дојдов овде. Главата уште ме болит, ама искрено од онака дишење и од прошеткава малце ми помина, ама пак уште ме болит. Многу е убаво. Така да, сега ќе се вратам наназад. Но еве, само да не изгуба време, онака, да не седам многу, да не чека, зашо подранив. Сега се враќаме назад и оставете лајк, зашо 60% од вас кога ги гледате влоговите и видеата наши на продукцијата си немате сабскрајбнато, така да оставете сабскрајб и мани еден лајк во знак на поддршка. Не те коштат ништо. Така да, тоа е тоа. Некако треба да знаете да стоприте, да одморите, да прошетате, да не е све напнато. Зашо како бизнисмени, сите бизнисмени трпат секој ден притисок и таква работа, значи, треба да најдете место кај што ќе cool down. Ајде се гледаме после. Луѓе, ја го едитирав влогот сега, само што се вратив да го доедитирав влогов, да го дозавршам видеото што вчера го почнав за Visual Hustle Academy и ќе се префрлиме да кодираме на апликацијата, да завршиме некои работи така, за на факултет, барем еден од проектите да го заврша и да ми биде завршено скроз. После тоа ќе работиме на други работи, на лидс и такви работи и на оптимизација, ама сакам да направам нешто денеска бар за апликацијата, бар да креира датабаза и да направам нешто кој што требит. Така да, зашо имав проблем претходната недела со датабазата, со конекциите, ќе видам што е точно, ќе побарам да се реши тој проблем. Така да, искрено, овие неколку дена бев, онака, овие три дена бев не толку продуктивен и денеска искрено сакам да се вратам to make some change. Така да, оде да го доизмонтира влогов, па се гледаме после. Луѓе, влогот е аплоудиран, сега ќе го едитира ова друго видео, да го досреда, да заврша и него да го пушта, зашто тој треба да оди за реклами. И сака да го направа баш кој што требит, така да, да го доврша него и ќе излеземе да земеме нешто за јадење. Може да и побрзо ќе излеземе нешто да земеме за јадење, зашто ми се јадет и сака да работа на рат после да не излага, така да ќе видиме што ќе правиме, како ќе правиме. Така да, ќе го изедитира, малце ќе поедитира на ова, па ќе поеме по јадење, па после ќе се вратиме и ќе завршиме сите други работи и да почнеме да работиме на апликацијата, зашо морат да се завршит. Луѓе, ја завршив со видеото, го пуштив, го бустнав, го кладов на Ads. Така да, видеото за Visual Hustle Academy е надвор. Сега ќе појме да зема нешто за јадење, да касна. И после тоа, кога ќе се вратиме, ќе работиме на апликацијата, да направиме сака да ја заврша што побрзо апликацијата, зашо веќе нагла ми стои два месеци, така да сака да ја заврша таа апликација што побрзо, баш кога ќе треба да правиме проект со Arduino и ќе треба да правам проект во Unity, така да доста работи се вртат. Не знам како ќе стигна све, ама се надева дека ќе стигнеме и дека ќе биде супер. Така да, тоа е тоа сега за сега, чуеме да зема нешто да јада и Луѓе, влогот е аплоудиран, сега ќе го едитира ова друго видео, да го досреда, да заврша и него да го пушта, зашто тој треба да оди за реклами. И сака да го направа баш кој што требит, така да, да го доврша него и ќе излеземе да земеме нешто за јадење. Може да и побрзо ќе излеземе нешто да земеме за јадење, зашо ми се јадет и сака да работа на рат после да не излага, така да ќе видиме што ќе правиме, како ќе правиме. Така да, ќе го изедитира, малце ќе поедитира на ова, па ќе поеме по јадење, па после ќе се вратиме и ќе завршиме сите други работи и да почнеме да работиме на апликацијата, зашо морат да се завршит. Луѓе, ја завршив со видеото, го пуштив, го бустнав, го кладов на Ads. Така да, видеото за Visual Hustle Academy е надвор. Сега ќе појме да зема нешто за јадење, да касна. И после тоа, кога ќе се вратиме, ќе работиме на апликацијата, да направиме, сака да ја заврша што побрзо апликацијата, зашо веќе нагла ми стои два месеци, така да сака да ја заврша таа апликација што побрзо, баш кога ќе треба да правиме проект со Arduino и ќе треба да правам проект во Unity, така да доста работи се вртат. Не знам како ќе стигна све, ама се надева дека ќе стигнеме и дека ќе биде супер. Така да, Тоа е тоа сега, за сега, ќе одиме да земеме нешто да јадеме и оставете лајк и subscribe. Луѓе, ја излегов сега, ќе одам да зема леб, има ајвар и сирење, така да зошто да не ајвар и сирење да се каснит. И ќе купиме леб, ќе купам нешто благо, искрено ми се јаде. Ајде си одиме долу, пешки, дур лифтов, ќе слеза три пати долу пешки. Така да, сега ќе излеземе во оној студен, вчера што не излагавме. Искрено, можеме да појдеме кон центар, да снимиме некои кадри за како е украсено, да видите. Sleigh bells ring, hear them chime. With magic such a timeless rhyme. A world adorned in sparkling snow. Carols hum as the night takes flight. Sleigh bells ring, hear them chime. With magic such a timeless rhyme. A world adorned in sparkling snow. Carols hum as the night takes flight. Ја се вратив соба. Сега јадев. Сега ќе се префрлиме на апликацијата да ја средиме, ќе појда да се истушира, така да сега почнуваме со апликацијата. Искрено не ќе може да ви снима кај што ќе работа на апликацијата, ради тоа што го конектира телефонот со Expo раутер и го конектира телефонот на да ја гледа апликацијата, кај што кодира, real time update на телефон како би изгледала, така да не ќе може тоа да го направи да снима, не носам ни камера, само телефонот го има. Така да ќе поработа сега на апликацијата и искрено, не знам дали кажав во овој влог, но ви благодарам на прекрасната поддршка на Facebook, на Facebook, као still is a thing. На Facebook удривме 100.000 прегледи од почетокот на Влогмасот на сите short form видеа. Без бустање, све органски, значи, пресреќен сум. И предобро е што толку многу успеавме со овој Влогмас за 15, 16 дена 100.000 прегледи, така да ова е big thing for me, for the whole company, така да тоа е тоа. Од се срце ви благодарам на вашата поддршка, а сега одиме да работиме за на факултет. Луѓе, ја да ви кажа право, се истуширав, поработев на апликацијава, сега продолжува со работа на апликацијава. Треба да досредиме некои работи и конечно да конектираме дата база. Така да сега ќе приработам на ова, сатот е 7:30. Уште малце на ова ќе поработа и после тоа ќе креира, ќе едитира уште едно видео за Фразли што го има, за вечерва да излезит. И тоа ќе биде тоа за денеска. Луѓе, ја кодирав до сега, не знам, уште малце можда ќе покодирав едно 3 сати, ама еве, имаме authentication и може да се логира сега. Сега нема ништо, на пример, security и такви работи за да појда до онакво, ама ќе го вметниме и тоа на некој начин, само чекор по чекор. Во моментов не знам дали да продолжа или не. И, искрено интересно ми стана и веќе 3 сати негде работа на ова. И кој ќе ти оди тоа на работата, знаеш, сакаш да го сработиш нешто. Така да, ќе Ќе видам сега што ќе направам, како ќе направам и ќе се чуеме пак. Луѓе, ја завршив за вечер, го интегрирав како ChatGPT, сконтав дека не може да го интегрира директно Scriptstorm, зашто тоа било in ChatGPT, не било како посебен бот да можеш да го интегрираш. Можеш како бот да го интегрираш, ама треба да плата 5 долари и да плата dev од ChatGPT, така да имате интеграција од Appwrite, ја интегрирав, ама ми излага некој ерор таму, не знам шо е точно работата. Не може да сконта веќе, доста е, едно 5 сати работа на апликацијава, имаме логин, имаме бар нешто конектирано. Така да, искрено, тоа ќе биде тоа за денешниот влог. Се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, оставете лајк, шер, сабскрајб. Сабскрајбнете се, зашто 60% од вас немаат сабскрајбнато, така да без пари е и се гледаме утре во следен влог.